Овој дел на анкетната комисија помина со поставени многу прашања и добиени многу одговори од страна на председателот на владата Груевски. Најголем дел од одговорите беа утврдување на одредени факти поврзани со скандалот околу прислушкувањето и во секој случај имаше и други теми кои што се присутни во јавноста или биле политички присутни во јавноста. Бидејќи е затворена седница, јас ќе ги почитувам правилата и ќе кажам дека од затворена седница, согласно деловникот, правилникот за работа и законите во Република Македонија, не би било ниту законски, ниту коректно да даваме било какви дополнителни подробни информации, но сме задоволни што председателот на владата Груевски имаше време да даде одговор на сите поставени прашања на членовите на анкетната комисија и се надевам дека истите ќе ни послужат за изготвување на извештајот кој што треба да биде готов кон крајот на јануари.